Хераклеа Линкестис представува неодминлива привлечност и предизвик за македонската и светската археологија. Од 2008 до 2013 година, археолошкиот локалитет е избран како еден од значајните во групата на капитални проекти од владата на Република Македонија, каде што се вршат систематски археолошки истражувања, истите се изведуваа на повеќе истражувачки полиња. Во рамките на овие истражувања, беше организирана изложба Хераклеа 2008-2013 во Завод и музеј Битола. Значи, во текот на овие изминати години, археолошкиот локалитет доби историска шанса. Кога велам историска шанса, тоа е еден момент на да се добие шанса да се истражува систематски во континуитет неколку години. Тоа сме го немале до сега. И овој период ние го нарековме златно време за Хераклеа, затоа што не по златен материјал што добивме предмети, туку предмети што добивме кои што значат злато за периодите на кои што припаѓаат. Посебно би ги издвоила предметите кои што припаѓаат на македонскиот период и тоа монетите на Александар Филип, бројни фрагменти од мегарски чаши, бројни светилки преку римскиот период, преку накитот, светилките, голем број, огромен број на керамички садови, преку рано-византискиот, односно рано-христијанскиот период и она што е раритет на ова изложба, тоа е периодот од 7. до 12. век. Имено во науката постои мислење дека 7. век е вакуум во постојањето на градот Хераклеа, но се потврди иако преку мал број на предмети, сепак доволно податливи за да се потврди еден континуитет на живот и од 7. век до 12. век. Станува збор за неколку обетки, значи за накид и за монети. Изложбата беше организирана по повод Меѓународниот ден на музеите, а многуте архитектонски остатоци, импозантниот број на движен материјал од околу 8000 инвентирани предмети и бројниот депониран материјал се силна потврда за континуираниот живот од 4 век пред нашата ера, па се до 7 век од нашата ера на овој древен македонски град. А пронајдените предмети само продолжуваат да ја раскажуваат величенствената приказна за 1500 години живот.